Одредени български политици од типот „Фупе, фупе, го искам у дупе“. Сакам да ги прашам нешто. Особено овој познатиот дрндач у дупе, што се прави многу паметен. Да те прашам, друже Фупе, фупе, зошо бе на Македонците не им паѓаше на памет да земат бугарски пасош пред вие да влезете во Европската Унија? Од каде потребата на Македонците да земаат бугарски пасоши од моментот кога влеговте во Европска Унија? Ќе одговориш на тоа прашање или уште ќе се правите многу паметни? Обаче Македонците се осеќале као Бугари со български происход, па затоа зимале пасоши бугарски. И у врска со вашата екзархија, што многу често ја спомнувате, иста слична била приказната и тогаш. Македонците тогаш се крстеле, тоест биле покрстувани во грчки цркви, учеле на тотално некој за нив непознат јазик, што воопшто не им ни лежел. Доаѓа бугарската екзархија и нормално Македонците почнуваат да одат да ги посетуваат црквите каде што се служи на словенски јазик, кој што Бугарите кога дошле овде тамо негде седми, осми век на овие простори, го презеле од Словените, тоест биле асимилирани, словенизирани. И ова се историски факти, друже Фупе.